Сепак ќе го сфатам како ваша лоша смисла за хумор, она што ми порачавте мене како жена, дека треба да добијам заушки. Еве, нека е лоша смисла за хумор, но ве молам, ви кажав, не ви личи да изигрувате жртви. Ако некој ви се заканува по семејството, има институции каде што тоа треба соодветно и документирано да го пријавите. Жртви не ви личи да изигрувате. Зборувате со бројки, велите 700 милиони евра доспеани обврски. Па јас ви кажав во мојот говор, за една година успеавме да вратиме 1 милијарда, да ја исплатиме обврзницата која што во ваше време ја исплативте. И секоја година ќе треба по толку да враќаме заради вашите еврообврзници. И сега се фалите, велите, дојдете кај мене, кога ќе постигнете 4% раст. Е, сега да и кажам на македонската јавност со кој раст вие се фалите. Со растот од 4% во времето само што заврши ковид пандемијата и само што излегоа луѓето од привремениот карантин. Оној ист карантин, додека луѓето беа затворени, а вашите лидери се шетаа со мотори и се смеа на болните и на најголемиот број во жртви во Европа. Ете, тоа се вашите бројки, колега Битиќи. И немојте овде лажно да се фалите со 4% раст кој што се постигнал веднаш после колапсот од пандемијата. Дајте реални бројки. 7 години видовме што можете и што умеете. Доволно е од вас, не само на ВМРО-ДПМНЕ, на сиот народ во Македонија. Благодарам.